Што си му викам на внукот толку замислен? Па, девојката ми е бремена. О, ја викам, баш ми е мило. Немојте да сте го фрлиле, викам. Никако. Ќе си го родите. И детето кога се роди, многу бе весел, многу бе сталожен, многу фин. Не. Одговорот може да биде разбран различно што го дадов, краткиот одговор не. Но ќе кажам во која смисла не. Ќе тргнам од оној најсекојдневен контекст што еден православен верник може да го разбере од прва. Кој ќе отворите црковен календар. За секој од деновите во годината има по неколкумина светители кои што ги празнуваме, чии што празници се празнуваат. Секој од тие празници не го означува роден денот, денот на раѓање на светителот, најчесто тоа е денот на смртта на светителот. И тука влегуваме во една диалектика, во еден многу интересен, многу специфичен, за христијанството специфичен диалектички однос помеѓу животот и смртта, кој што ги прави исклучително поврзани едно со друго. Она што се празнува е смртта на светителот. Зошто смртта? Крајот ли е тоа? Тоа ли е некаков херојски чин со кој што тој се овенчува да биде прославуван и почитуван во иднината од следните генерации? Па не се сведува само на тоа, не се сведува на некаков култ на херојот. Смртта има длабоко значење, длабоко онтолошко значење на раѓање, не просто на увековечување на животното дело на еден или друг светител. Можеме така да го интерпретираме. Смртта се толкува, смртта на светителот се толкува како раѓање за вечен живот. Раѓањето по тело не мора да значи дека е раѓање за живот. Кога ние ќе се родиме како бебиња, како кој што после тоа растат, стануваат луѓе, стареат и умираат, не значи дека тоа раѓање е раѓање за живот. Тоа раѓање може да биде и раѓање за смрт. Зборуваме за онаа есхатолошка, конечна смрт. Не е огледано тоа така. Не е огледано дека настанувањето на животот е во моментот кога тие две клетки ќе се спојат, кога ќе настане оплодувањето. Не знам, кога се врати ембрионот во матката, кога ќе има преглед, тие сите знаци се насисто знаци на живот. Средината оттечна во од внатре надвор на едно парче месо, што се вика. Значи самото раѓање не е никаква драматична промена, иако за некој може би е. Меѓутоа, за мене раѓањето е она што се случува низ текот на животот, значи самото растење, кога ти тоа кило и пол месо преминува од кило и пол месо во човечка личност. Значи тоа е всушност раѓањето, кој што се случува и кој што не се случува на денот на раѓање, туку се случува во одредени драматични моменти во живот. Значи човек може да се роди и на 40-та година. Раѓањето на децата е нешто стварно сосема посебно. Нешто што не постои ништо со што би можело тоа да го спореди. Тоа не е адреналин, као што, например, актер која излегува на сцена. Нити возбуда која што ја осеќаме при секој нов проект, да кажеме, било што да се работи. Нити е не е состојба на дух као кога, не знам, се врти тркалото на рулет. Тоа е сосема нешто што те прави многу спокоен и многу фокусиран на тоа некое мало суштество кое што е тука покрај тебе, кое што е некои мали рачки, мали очички кои што те гледат и потполно зависи од тебе во секоја смисла. Најинтересен момент е заплакувањето на бебето. И никој го чека тоа, нели, кондицијата на бебето
практично е добра, па ќе заплаче брзо после породувањето, ќе има добра боја, ќе почне да прета со раци и нозе. Посебна е и реакцијата на мајката. Некои така се доста свесни околу тоа. Овака гледат, зашто не плаче? Сигурно Кога има време ќе свесни, заплаче и така ќе му се чуе гласот, посебно е чувството. Тогаш интересна е реакцијата. Се надевам дека кога дојде тој момент ќе биде ритуал, нема да биде рутина, а од друга страна можеби сакам да биде рутина затоа што не знам, обично кај докторите се знае нешто дека ти е рутинска работа, значи дека си ја вршиш добро и веќе ти станала рутина. Меѓутоа кај нас тие пациенти се гледа различно, значи не може да биде таа рутинска работа, зашто се е различно. Јас мислам дека тој момент уствари е намерно направен таков од страна на природата. За ти да бидеш, да сконтеш дека тоа што ти се случува сега и овде е максимум, да си го видиш својот максимум. Затоа што после тој максимум ќе треба да се одрази на тие 15, 20, 30 години што ќе го растеш. Сега ги растат до 30. Се пее химната Тропарот, песната на Великден, во која што се кажува зборовите Христос воскресна од мртвите, со смртта ја победи. Значи имате едно негирање на смртта преку самата смрт. Нешто како во математиката минус со минус ќе даде плюс. Негирањето на смртта преку самата смрт дава живот, но живот со еден друг квалитет. Тоа не е истиот квалитет на живење што ние го познаваме од нашиот минлив живот. Тоа е еден друг квалитет, сосема друга димензија на животот, која што поминува низ диалектиката на животот и смртта, се пресејува низ ситото на животот, на иманентното што ние го познаваме во Свети век, и станува живот со големо Ж и со голема буква. Станува живот кој што е живот, но истовремено не е живот. Не е живот во онаа смисла во која што ние го разбираме животот. И оно што е тешко да речеме во нашата култура, што не постои не постои систем на култивирање на раѓањето. Например, во секоја традиционална култура постои систем, тој систем се вика иницијација. Многу од традиционалните култури го имаат тоа како свест и они знаат дека ти, ако момчето не го иницираш за да стане маж или девојчето девојка, односно жена, тоа нема да стане. Тоа ќе остане хаотично или ќе остане стихијата да го култивира и да го претвори во она што кај нас се подразбира. Одредени субкултури имаат системи на иницијација кај нас, свесни или несвесни. Не знам, навивачки клубови, например, култови, па и политички партии. Многу од системите на влегување во политичка партија имаат иницијацијски чекори. Корпорации и така натаму. Пред раѓањето, пред физичкото раѓање, ниту душата постоела, ниту телото постоела. Тие се еднакви. И истовремено, она што човекот треба да го постигне со својот аскетски живот, со својот подвиг, со својот христијански живот, е да ги спаси и телото и душата заедно. Учењето, христијанското учење за воскресението, подразбира повторно обединување на човекот. Идеалот на христијанството е целовитоста, а не некакво тарасување на душата од телото, во некаков платонистички или било каков друг дуалистички манир. Телото и душата треба да се обединат заедно во совршена хармонија, во совршена меѓусебна хиерархизираност, која што пак хиерархизираност е определена од заедницата на човекот со Бог. Примитова младава генерација многу е сочувствителна и чувствителна. Во однос на многу работи, од кои што ние може да се очовечеле помалку. Они се малку поинакви луѓе. Колку природата ни ги симиња границите, толку ние ги поместуваме во друг правец. Дефинитивно не е значајното, бидејќи тоа те прави она што си. Значи, практично за мене раѓањето во оваа смисла е постанување на она, односно оној што си.
Значи, тоа е начинот на самата трансформација. Правото, што си го зима секој, не му е, тоа му е загарантирано, секој право да си каже што мисли, меѓутоа премногу тоа станува прифатено, не знам, луѓето заборавија да селектираат и сега секој се знае. Или тоа некоја болест на Балканов, не знам. И се мешаат во луѓето. Зашто ми срцето не му чука добро, па чекај, види на жена ми е добра и тука, тој што дошол да присуства на чинот, ќе си одбере само присуство. И толку. Ќе дојде моментот кога ќе се поредам и мислам дека тоа што повеќе ќе тоа мислење ќе биде променето. Да. Значи, дори не мислев дека тоа да го влијае на тебе. Мислам, влијае во позитивна смисла. За се што за било кој дел од животот влијае позитивно. Мислам дека е убава идеја да е таткото присутен. Не мора на целата процедура, меѓутоа чинот кога детето доаѓа на свет и што е најинтересно, докторот му го даде прво него и му рече сакаш да ја пресежеш папчината врвца? И му викам не бе, премногу ќе му биде, ама без разлика фацата му се смени, значи скроз изразот на лицето. Ако ми е трето дете и сите тие работи, изразот му се смени комплетно. Мислам дека не знам, специјално баш беше. Да, јас сум многу смедета, многу. Мислам, луѓето што ме знаат многу добро, да кажеме моите пријатели од Београд, викаат дека многу сум смедета. Јас таа промена ја осеќам после раѓањето. Ми се чини дури и карактерот дека ми е смеден. Дека сум многу потолерантна во однос на сите работи, значи не во однос на детето или децата, туку во однос на се околу. Тоа не е добро баш. Значи порано никогаш не би правила компромиси како што не правам сега. Па мислам дека се некогаш спротивности, а некогаш комплиментарни, затоа што доколку постои некаква поддршка, мајката може стварно све да постигне. Али има моменти, има периоди кои навистина тоа онака се одбива просто и тешко е да се склопи во една целина, да се склопат сите тие коцкици, затоа што не можеш доволно нормално. Секогаш предност имаат моите деца, тука нема компромис. Кога ќе ја зумираш камерата, значи не само сликата за себе си, туку сликата за светот. Едноставно, до одредена точка во животот, целиот тек на настаните е како и сеќавањето што го имаш, меѓутоа и самото доживување на работите до тогаш е како аутофокус. И во еден момент кога ќе го фокусираш, кога ќе почнеш бистро да ги гледаш работите, да ги поврзуваш односите помеѓу работите, тоа за мене е всушност раѓањето, кога стануваш свој човек на некој начин. Истото може да важи и за животот. Бог не е просто живот, Бог е над живот. И тој живот дури не е живот ако ние сакаме да си го разбереме како живот. За да влеземе во тој живот, човекот мора да умре. Мора да се негира животот како живот, оној кој што ние го познаваме, за да можеме да го познаеме животот како живот, отаде живот, над живот, повеќе од живот. Тоа е смислата на крштението. Зошто? Оној кој што се крштева се потопува во вода, за потоа да излезе. Затоа што тоа го означува умирањето на стариот човек и раѓањето на новиот човек, кој што се раѓа за живот вечен. Тоа е символиката на крштението, но и символиката на севкупниот светотаински живот на црквата. Не знам како се то хендла, можда некој то знае боле. Можда некој има кој што може во некој момент некој да го посочи да треба мало другачие да се размисли о свим тим стварима и да ја некако баш сам постала она права кевица, знаеш, sa rođenjem još prvog deteta. Sve imam razumevanja, sve kao dobro, rešit ćemo, bit će, baš nekako sam kao
kao kevice prema svima, ne samo prema svom detetu ili prema svojoj deci, nego što u današnje vreme pogotovo je katastrofa. Па што знам, кога ќе родиш трето дете, немаш многу време после да се сеќаваш како било што се дешавало. Ама за првото се сеќаваш, мислам, дека подолго време. За прв пат кога ќе станеш родител, мислам мајка, се сеќаваш малтене на све и често ти се случува да го враќаш филмот. Сега, после толку време, да речеме, кога ќе си ги видам своите две девојчиња, пошто првите две деца не се девојчиња, и тогаш ми доаѓа онаа ситуација дека за неколку години они ќе треба да раѓаат, па као сега мислам дека потешко ќе ми падне тоа они што ќе треба да раѓаат утре, него што јас, например, во моментот сум била свесна што ми се случува. Значи, целото општество имаше на некој начин оперативен систем, имаше нека позадина која што се обидуваше да изгради одреден тип на човек. И тоа беше нели експлицитно дефинирано во марксистичката теорија како новиот човек. Ама делови од тој систем продолжија, така што професорите по марксизам продолжија да предаваат социологија и истиот начин на генерирање на новиот човек, они продолжија да го прават несвесно и тој нов човек претходно беше свесно, рационална избрана цел, каков човек сакаме нашето општество да создаде, и во еден момент имаме целосно несвесна избрана, значи нема никаков дури ни избор ниту цел. Едноставно има како една репродукција без никаква цел. Првите години на животот си откажан од се, мислам, ако сакаш да го се посветиш на дете. Верувам дека секој сака. Јас ако зборувам за себе, јас имам откажано од многу работи за да бидам со своите деца. И не се ставив себе си на никаква примарна позиција. Некако мојата работа многу трпеше заради моето мајчинство и ја мислам дека тоа сосема окей. Немам ја проблем со тоа воопшто. Тоа е нормално. И знаеме што може сега да се случи и сега си викаш нема да мојата. Или се е добра, а ти бараш не е се добра. Мора да има нешто. Што мораш да се лага. Зашто? Зашто изгледа се толку добро? Не може да се толку добро да помине. И наблюдуваме со голема доза на сумничевост и но сето тоа си доаѓа. Со тек на време, тоа се моменти кои се наблюдуваат, зашто мислам дека стравата е најлошото чувство. Еден човек влегува во природно постоење, во природен начин на постоење со неговото физичко раѓање. И тоа раѓање христијанството нема намера да го негира за сметка на некакво си духовно раѓање. Демек постои душата или во смисла на некоја преегзистенција на душата која што има повисок квалитет од телото. Не. Подложно на гревот може да биде и телото, но може да биде подложна и душата. Она што треба да се спаси од смртта, треба да биде и душата и телото. Ти си двигателот на работите, иако може би немаш нека голема моќ да ги смениш работите. Едноставно, од тук филм во кој што некој друг лик е во главна улога, самиот стануваш во главна улога и самиот стануваш собствен сценарист и режисер и можеш да си го сваќаш дека можеш да си го насочи животот, па дури и да е тоа драматично ограничено. Дури самиот момент на ограничување на можностите понекогаш може и не понекогаш, него најчесто може да ти даде фокус и да сватиш колку можеш да ги менуваш работите, макар било тоа и драматично малку. А мислим да ме оплеменило то, некако у најлепшем могуćem смислу ме оплеменило то мајчинство. Bila sam grublja malo, bila sam odsečnija, bila sam drčnija, bila sam bezobraznija. Da sam tako strogo delovala, a sad uopšte nisam stroga nekako. Nekako nikad ne vičem, nego kao i sa decom. Во таа смисла, крштевањето може да се разбере како давање сила за духовен живот, започнување на духовен живот. Но
тоа е започнување на духовниот живот, а и не и завршување до духовниот живот. Човек може во секој миг да се откаже од тој духовен пат. Човек може да се роди, но во секој момент може да се откаже од своето битисување, од својот живот, од својот христијански собствен идентитет, од своето собствено. Па мислам дека не може на никој начин да донесе, да доведе до квалитет, бидејќи битно е она што го имаме да се артикулира како што треба. Едноставно тоа нели како во скулптура, ако се додава глина повеќе, нема да се направи поубава скулптура. Поентата од таа глина што имаме да го извлечеме максимумот, тоа парче камен или што и да е. Икона на она што Бог го создава на совршен начин. Она што Бог го создава екс нихило, од ништо, тоа човекот го создава од веќе готов, некаков материјал. Што и да е, човекот го има тука материјалот за да може да создаде едно дело, вклучително уметничко дело. Во таа смисла секое автентично дело на човекот е уметничко дело. Заради тоа што човекот му сотвори на Творецот, сотвори на архиуметникот на овој свет. Тоа е поентата на човековото творештво. Создавањето на таа самосвест и на тој народ како автентичен ентитет во светот е можно само преку создавање на автентично уметничко дело кое што автентично ја одсликува таа самосвест на тој човек во реалноста, ја материализира ако е тоа материјално дело или ја префрла во стварноста, значи целиот хаос, целиот комплексен свет го преточува во едно уметничко дело кое што го одразува народот, ама тоа дело не треба да биде онакво тривијално. Зато могуćност игре. Da možeš da se igraš kao što se igraš sa decom, tako se u mom poslu isto čovek igra kad praviš predstavu ili kad praviš neku ulogu ili kad hoćeš nešto da napraviš, neki prostor, neki kostim ili neku priču. Ta igra isto vezana kao kad se igraš sa klincima, kao kad vaspitavaš deca, kao kad ih učiš kako da hodaju, kad ih pomažeš, kad ih pridržiš, tako isto je ponekad potrebno i glumcu i reditelju da ima neku podršku, ne možeš ti nikad sam sve da uradiš, čak i kad radiš neku monodramu ili neki autorski projekat, kad možeš, kad ti se čini kao mogu sam, nikad ne možeš sam, kako i sa klincima isto. Така што не е потребно многу квантитет да се направи за да се создаде. Дури повеќе квантитетот може и да создаде шум. Nove osobine, značajne i velike, sa jedne druge strane. I onda kad to opet stavim na kantar, mada ne može da se stavi sve na kantar baš, pitam se da li je to u stvari prava stvar. Da li to u stvari takva i treba da bude. Jer sam ja ipak pre svega samo jedna mama, a posle tek politikolog, analitičar, reditelj, glumica, asistent. Љубов кон луѓето. И да се разберат во секој момент. Буквално во секој момент и секоја нивна реакција да може да се оправда и да се прифати. Тоа е работата со луѓето, не само чинот на религијата. И крајно, можно да си поправиме самите себе си. Она што тебе те прави, не знам, во моментот многу силен, ти дава можда нека специфична енергија. И така пробувам да им објаснам и на децата дека после, не знам, ќе имаат своји деца или внуци и кои ќе дојдат негде на место кај што сите сме биле некогаш собрани и наеднаш онака баш ќе ги осетиш. Ќе осетиш она што ти не си го видел, а е дел од тебе практично.